Добро вечер, почитувани лото пријатели. Добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност да станете добитник на нашата седумка. Вечерва изнесува над 11 милиони денари. Тука ни е Џокер премијата која што изнесува над 5 милиони денари, па доколку сте ги уплатиле своите среќни лото и Џокер броеви, останете со нас до самиот крај. Пред да започнеме, да ги поздравам трите прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио во Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Господја Катерина е вечерва претседател. Кате, дали е направена она потребна проверка и дали можеме да започнеме? Добро вечер, Маријана. Да, направени се потребните проверки, може да го започнеме и ова извлекување. Така, ви благодарам многу. Подготвите се и вие каде да не следите во овој миг. Веднаш после краткиот џингл можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. И пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 97 коло е 3.008.820 денари. Има одиграно 100.294 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.504.410 денари и фондот за седумка 11.781.000. Започнуваме со извлекувањето во секој миг. Топчињата може да паднат. Ова наше лото извлекување го започнавме со дупла среќа. Црвено топче. Одличен старт. Одиме понатаму. Заокружете го бројот 32. Го извлековме бројот 32. Црвено топче и 32. Продолжуваме со следниот број. За кратко ќе дознаеме кој ќе биде следниот лото број. Заокружете го бројот 10. Го извлековме бројот 10. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува над 11.700.000 денари. Во очекување сме на следниот лото број. Па, драги мои, заокружете го бројот 2. Го извлековме бројот 2. Црвено топче 32, 10, 2. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е следниот број. Запишете го бројот 24. Го извлековме бројот 24. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 46 четворки. Четворките вечерва имаат вредност од 600 денари. Следниот број е бројот 25. Запишете го бројот 25. Овој број ни донесе три петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Запишете го бројот 31. Го извлековме бројот 31. Овој број ни донесе уште неколку петки, вкупно имаме девет петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Шестка нема. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 28, и да видиме што овој број ни носи. Вечерва немаме шестка, како што можам да забележам, но затоа имаме доста петки и многу добивки со четири погодоци. И се разбира, имаме црвено топче. Ова се среќните броеви: 32, 10, 2, 24, 25, 31 и 28. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток црвено топче, па потоа 2, 10, 24, 25, 28, 31 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва Имаме дупли суми на добивки од категоријата со пет и четири погодоци. 51 петка со вредност од над 23.000 денари и со четири погодоци имаме 1104 добивки со вредност од 600 денари. Добри петки над 23.000 денари, односно 23.004 денари. Ете така, во следното извлекување нашата седумка ќе изнесува над 12 милиони 200 илјади денари. Па вреди да се игра за оваа сума, затоа уплатете ги своите седум среќни броеви, бидете во игра постојано. Ќе искористам приликата да им честитам уште еднаш на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, дупли петки и дупли четворки, со оглед на тоа што го извлековме, нели, црвеното топче. На останатите кои што немаат доволно среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. А до тогаш, не заборавајте да си ја пробате среќата и со нашата најнова инстант игра, Титаниум. Нов инстант лос кој што ви нуди можност да станете добитник на прекрасен автомобил. Седум автомобили Ford Focus и седум автомобили Ford Kuga. Пронајдете го овој инстант лос во најблиското продажно место на Државна лотарија, а во минутите кои што следуваат ве потсетуваме токму на оваа инстант игра. Одиме до среќното продажно место на Државна лотарија во Истгејт. Државна лотарија го пласираше новиот инстант лос Титаниум со понуда два вида на возила, седум автомобили Ford Focus и седум автомобили Ford Kuga. Потребно е да се пронајдат три исти симболи, Focus или Kuga, за да се освои автомобил, или пак три исти парични суми. За само 100 денари станувате потенцијален добитник на софистицирано возило. Забавувајте се со новиот инстант лос на Државна лотарија, Титаниум. Така, забавувајте се со новиот инстант лос на Државна лотарија Титаниум. За само 100 денари можете да си освоите прекрасен автомобил, Ford Focus или пак Ford Kuga. Тука ни се останатите инстант лозови. А знаете дека сѐ уште можете да си освоите стан во Скопје, доколку го гребете инстант лозот Доме сладок доме. Исто така за 100 денари можете да освоите стан во Скопје. Тука ни се инстантите како Макси Златна рипка со добивка до 1 милион денари, потоа инстант лозот Фрути, лоз кој што ви дава шанса да си освоите 400.000 денари. Со инстант лозот Дијамант можете да си освоите 300.000 денари. Со инстант лозот Урбан стил можете да станете добитник на електричен мотор и секако со инстант лозот Бинго можете да си освоите 600.000 денари. Ете така, затоа пробајте си ја среќата со инстант лотаријата или пак со нашата игра Лото 7 или Џокер. Седумката се зголемува од коло во коло. Вечерва над 11 милиони 700 илјади денари изнесуваше нашата седумка, а веќе во следното ве очекува премија вредна над 12 милиони 200 илјади денари. Драги мои, стигнавме пополека до втората игра Џокер. Ако сте ги уплатиле своите Џокер броеви, останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено за Џокерот, се надевам дека сте подготвени и вие. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 97 коло е 525.570 денари. Фондот на добивки е 262.785 денари и премијата на Џокерот вечерва е вредна над 5 милиони 190 илјади денари. Излекувањето може да започне токму сега. Топчињата може да паднат во овој момент. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, започнуваме со Џокер извлекувањето. Уште еднаш, играчи, среќно! За почеток запишете го бројот 7. Првиот број на Џокерот е бројот 7. Вториот број е бројот 2. Третиот број, односно запишете 0, така. Уште една 0. Па запишете го бројот 5. И како за крај, запишете 0. Ова е комбинацијата. 720050. Интересна комбинација. 720050. Да видиме Што ни донесе оваа комбинација? Како што кажав, интересна комбинација, вечерва една петка, вредна 164.295 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 11.445 денари. Со три погодоци имаме 46 добивки со вредност од 746 денари. Со два погодока имаме 309 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 3037 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 5.230.000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Уште едно потсетување на извлечените броеви. Во рамки на ова лото издание го извлековме црвеното топче кое што ни донесе двојна радост и дупли суми на добивки. Не заборавајте дека седумката се зголемува од коло во коло, истото важи и за Џокер премијата. Затоа уплатете ги своите седум среќни броеви и бидете постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао.